И вистинско време е да ја представиме и поздравиме нашата прва утринска гостинка, господјата Савка Тодоровска од Националниот совет за родова еднаквост. Добре ни дојдовте во утро. Добро утро и поздрав. Неуморна, вредна, посветена на женските права, активист, борец, жена која поместува граници подолго од 40 години. Не бројам веќе години, затоа што ве следам цел живот и навистина се прашувам од каде ви е енергијата. Од желбата да се постигне нешто повеќе. Што постигнавме од 90-тите навака? Па мислам дека во правецот на еднаквоста, односно равноправноста и местото и положбата на жената, во новите услови, во новото време, или да го речеме невреме, од 90-та година па наваму, постигнавме доста. Односно, она што всушност го заслужува жената. Ако последниот попис ни покажа дека жените во нашата држава се 51%. Мнозинство, што би се рекло. Тоа би рекле, тоа значи дека природата сепак го прави нештото. А Хипократ рекол дека ако ја нема жената, нема свет на земјата. Природа е женски род, планета е женски род, Тоа држава значи, е женски род. А ние се уште во нашата држава со квоти, односно со позитивни мерки, постигнавме да имаме барем до 40% во структурите на одлучување и на локално и на национално ниво. Постигнавме ги имаме сите закони, почнувајќи од Уставот, кој што вели во член 9, сите граѓани без оглед на вера, пол, нација имаат еднакви права, но едноставно за нас како активистки кои што се занимаваме со оваа проблематика, согледавме дека проблемот не е никаде и во никого, само во стереотипите. И тие стереотипи наметнуваат и услови за работа и за живење. Односно во штета на жените. А сето тоа е пак во придобивка на едно подобро живење, но во колку една половина од популацијата биде исклучена од донесување на одлуки кои што треба да бидат за благосостојбата на сите граѓани, тоа значи дека ние немаме праведно општество. Тоа се нашите заложби. Сега, што постигнавме? Постигнавме ги имаме сите можни закони, кои што со ништо не ја дискриминираат жената. Ги имаме сите ратификувани конвенции и за против насилството, и за еднакво. Значи, едноставно се имаме. Имаме стратегии, имаме акцијски планови, имаме оперативни планови, но нема буџет за тоа. Повторно е прашањето на жената ставено на чекање. Задното место. На магарешка клупа. Така. Тоа е оноа за кое што продолжуваме да работиме. Пред неколку денови се заврши конференцијата во Женева како подготвителна за Пекинг плюс 30 во 95-та година. Значи се донесоа сите тие законски регулативи, определби на целиот свет, во сите држави на континентов, општо на целата земјина планета. Но, значи, таму се огледав јас, бидејќи бев и во Пекинг 95-та и сега на оваа подготвителна конференција. Ние во човечки ресурси не заостануваме во Република Македонија како жени. Ние немаме проблем ни со мажите, но едноставно стереотипот не притиска сите заедно. И тука се нашите активности кон сваќање на суштината на постоењето, бидејќи жените во Република Македонија, покрај што се 51% во популацијата, тие се 10% повеќе од машката популација со завршени високо образование, магистерски и докторски. Дори и студенти имаме повеќе жени запишани за оваа година. Оваа година токму се повеќе процент на женската популација, односно девојките од момчињата запишани. Сето тоа покажува дека имаме ние и квалитет и капацитет. Имаме, значи едноставно не има во популацијата,
А каде се проблемите? Ние, како организирани во Националниот совет за родова равноправност низ целата наша држава, со локални женски организации, значи сите, без оглед на тоа каде, во урбани, во рурални средини, работиме на охрабрување и осамостојување и да не речем со еден поедноставен збор освестување на самата нас, самата жена, да свати важноста на своето постоење и тука ние сега како организирани форми притискаме до институциите за целосна имплементација на законите, подобрување на законската регулатива, оти никогаш не може да биде целосно предобра, него секогаш може подобра да биде. Имаме добри закони, но може да бидат подобри, но и тие да се имплементираат и едноставно да се тоа што е најново што го бараме е субвенционирање на сервиси кои ќе ја растоварат од плечите онаа работа која што жената ја превзима по тифол, како да ја е пишано Како кога да се се родила. мора. Тоа е оноа кој што го бараме. Ние во изминатиот период постигнавме одредени резултати за субвенционирање на жените во руралните средини, односно за земјоделието. Успеавме некаде и за породилното да биде признаено на жените од руралните средини. Успеавме жените да бидат заштитени, но на работното место, но од друга страна, кога говориме ние за плата или за исплата, нема работно место што е различно вреднувано за маж или за жена. Но исплатата е различна. Зошто? Заради тоа што жената ја превзима сета одговорност и на работното место, ја превзима и онаа која што и е дома, која што бабите наши кога не работеле и не биле ангажирани и со докторските дипломи и со високото образование, тие работеле тоа што всушност им преостанувало во домаќинството. Сега нашата жена, која што е ангажирана со високи позиции во одредени работни места, едноставно таа саатите се 24 за сите нас. Толку се за сите, да. Тука е, значи, грижата за децата, а градинки, значи, немаме доволно за сите деца. Да не говориме за руралните средини, тука се тие притисоци и активности каде што ние ги согледуваме, ги анализираме состојбите, па потоа ги предлагаме до институциите како тоа можат да ја ставиме во функција сета онаа подреденост која што всушност и на жената и на општеството. Половина од популацијата да биде исклучена од структурите на одлучување и на локално и на национално ниво. Премиер немаме жена, министри од 26 министерства имаме само 3 жени. Тоа, а ние во времето, некаде пред повеќе од 1,5 деценија, сме биле земја лидер во регионот по структури и на одлучување и жените како биле структурирани. Тоа за нас сега, како организирани форми, сметаме дека е опасност да не тргнеме назад, наместо како што целиме да одиме напред. Да, повторно да се вратиме кон она затвореност и работите да тежнеат кон машката страна. Ја споменавте насилството пред малку, што за жал кај нас во наши македонски услови за насилството дознаваме откако ќе се случи некаков немил настан и откако ќе згасне некој живот. Најчесто е тоа насилството се врши врз жените. Јас се уште немам слушнато некоја жена да го нападне или да е насилна врз својот партнер и сопруг и така натаму. Колку успеавте да промените на оваа тема и колку охрабривте жени и женски здруженија? Вие, да речеме, под Националниот совет сте околу 300 здруженија на територија на цела земја, не така нели? Па некаде близу 100. Да, колку успеавте тука да покренете еден нов поглед да се спречи насилството пред да се случи некоја голема катастрофа? И тоа е оноа стереотипот. Значи, кога јас 1994 година на едно парче хартија напишав еден мал проект како барање
за отворање на прва СОС линија и јас самата не верував дека жените ќе се отворат и ќе го проговорат тоа што го трпат меѓу четирите зидови. Тогаш една холандска организација најверојатно повеќе знаеше за тоа и ни одобри и СОС линија и прифатилиште. Но ние не прифативме прифатилиште затоа што ги знаевме менталитетот на нашата жена дека едноставно како по тифол дека треба да го трпи тоа. Не го препознаваме насилството. Но денес веќе можеме да говориме после 30 години дека има развиен еден систем за борба против семејното и родово базирано насилство. Ние во Националниот совет имаме мобилна СОС линија 141-700 без префикс од било која. 141-700, така. 24/7 на сите јазици кои што се говорат во нашата земја. Значи, било како сакаат, така може да се јават и да добијат совет и да добијат упатство каде што треба да биде. Има исчекори, има и закони, има и прифатилишта, но не така доволно. Споменав дека сега нели од Женевската конференција, кај што жените од целиот свет бевме собрани, реков човечки ресурси имаме, но услови така како што имаат развиените земји, токму и во рамките на ова, и прифатилишта, и услови, и број, колку што всушност конвенциите тоа го бараат, ние го немаме. Но не е како што воопшто немавме 1994 година. Так. Тоа значи има исчекори, не е дека во празно се работи, имаме разбирање и од институциите на државата, разговараме со нив, им ги даваме нашите истражувања, дури и СОС линијата и другите сервиси се поддржани и од Министерството за досега труд и социјална политика. Еве и тука повторно да речеме Министерството за труд и социјална политика до пред неколку месеци беше под ова име. Сега е Министерство за социјала, демографија и млади. По нас Министерството, кога веќе го менуваш името, требаше да биде Министерство за социјала, жени и млади. Оти демографијата каде е? Да. Тоа е оноа за кое што ние во нашите активности велиме да имаме сервиси субвенционирани. Нема да имаме бела чума. Зошто? Нема да имаме дури и насилство. Зошто? Заради тоа што ќе имаме средени состојби. Нема да имаме проблем кој ќе отиде детето да го земе, кој нема да отиде да го земе, кој ќе направи ручек, кој ќе прави правосмукалката, кој машината за перење, кој за сушење, кој ќе пере, кој ќе пегла. Ако ги имаме субвенционирани овие сервиси за да може едно просечно семејство да ги плати, не да бидат бесплатни, тогаш жената ќе увиди самата дека некој друг за неа тоа ќе го направи и едноставно ќе има време. Ние знаеме, со сигурност ќе има време за љубов и ќе има време и за деца. Така. Уште сосема накратко, само вие сте вистина еден пример за жена која многу активно и многу посветено го користи секој еден ден, кој што рековте има само 24 часа и за жените и за мажите и за возрастните и за оние помладите, но вие сте пример за активен пензионерски живот, во кој што навистина човек може само да ви се восхитува и верувам дека вашите колеги, колешки пензионери кои што не следат сега се воодушевуваат како некој може да биде толку многу активен. На што е друго ставен вашиот фокус? Желбата за подобар живот во општеството. Тоа е. Значи, активностите само донесуваат до резултати, бидејќи преку организациите и низ државата, и во канцеларијата во Скопје, кај што имаме, едноставно поминати се до сега преку 200 млади луѓе кои добиваат искуство, знаење, ангажираност и сите денес, до ден денеска се вработени и во
власта, и во министерства, и своји организации имаат, и свој бизнис имаат, и на универзитетите се професори. Тоа значи дека едноставно желбата за подобар живот и сите овие резултати и успеси кои што се постигнуваат на планот на жените за нас представува поттик уште за повеќе да работиме. Како новина, сакам тоа да го истакнам, околу насилството сега, како што рековме, Општина Центар и Општина Ѓорче Петров, нашите, бидејќи имаме и бесплатно советувалиште, психолог, правничка и социјален работник, значи имаме еден ден во неделата дежурат нашето советувалиште во Општина Ѓорче Петров и Општина Центар до сега. Со нив тоа сме го договориле за да можат на жителите од овие општини да им дадат бесплатна услуга за оноа за кое што тие всушност имаат потреба. Иначе, оно што го рековте за убивањето, тоа е или насилството затоа што е жена. Тоа едноставно е недозволено. И затоа мора да го разбереме и ние повозрастните, и средната генерација, и на младата ќе го покажеме, и само така всушност се искоренува она кое што велат дека мора да се трпи. Не треба да се трпи. Не треба ништо да се трпи. Насилството не се трпи и едноставно има решение, има излез, само треба да го побараме, да го свртиме бројот на телефонот и излезот е тука. 141 700. 700. Ве слушам со внимание и навистина се восхитувам на енергијата која ја имате и се што можам искрено да кажеме, кога ќе пораснам, сакам да видам како Савка. Сакаш и ти? Не може секој да биде Савка. Ми правите, мислам, задоволство и се трудам, но морам да признаам дека повеќе од нашите активистки помладите го имаат тоа кажано, а имаат и многу деца на моите колешки од другите градови, кои што кога биле деца сме оделе нели на овие активности да ги спроведуваме, што го кажале тоа и вистина се сега дел од активностите на нивните организации. Има резултати. Има резултати, само треба да се од вас сака. мора да има резултати. А сега јас пак не само одам активности, јас имам семејство, имам внуци, нели со нив, па и одам на хор, па одам на хор, па се занимавам. Едноставно и задоволство на својот ангажман, на слободата на движење, треба да имаме живот. Тоа што одите на хор посебно ме радува и што и таму имам можност да ја црпам таа ваша енергија. Многу ви благодарам што ова утро бевте со нас и што ве презентиравме една поинаква пензионерска животна приказна, полна со предизвици и со желба за поубав свет, особено за нас жените, кои често пати ги премолчуваме ситуациите кои не смееме да ги премолчуваме, ама на оваа тема ќе се сретнеме ние повторно до крајот на оваа година. Македонија заслужува да има жени, такви какви што сме, има квалитет, има капацитет, а заедно со машката популација можеме многу да направиме. Можеме многу, така. Ви благодарам многу за вашето утринско гостување. Јас само да ви кажам дека знаат дачите дека вие сте еден од нашите најголеми борци за женски права, да ви кажам дека ние тргнавме по вашите стапки, затоа што во нашата утринска нема ниту едно машко, само жени. Освен оние позади камерите. Сега тие се дискриминирани. Јас во тоа сум убедена и следам, ама едноставно нашите заложби како активистки е да ја водат жените државата, да имаат еднакви можности. А секоја жена има право на избор и да биде она што сака. И секоја позиција е вредна. И таа треба да биде вреднувана и нашите активности се дури и домакинките, и земјоделките, и сите да добијат статус на вработена и да бидат за тоа платени. Секоја позиција е вредна. И така да, затоа и ве почитувам и ве следам. Благодарам многу. И ви благодарам и затоа се надевам дека и повторно ќе ни дојдете. Така.